мене ми е веќе искрено преку глава, што се вели, ми се гади веќе од зборови како дискриминација, инклузија, вакво, онакво, кои што се монетизираат, се капитализираат. Поентата ми беше не е дека имам интенција да го, не знам, девалоризирам напорот на младиве девојки, жени, активистки, напротив, го поздравувам, импресионира и искрено имам повеќе надеж во нив, затоа што досегашниве напори што ги просведочивме некако како да беа повеќе бизнис идеја, проекти, отколку нешто да се случило позитивно од тоа, некоја промена, затоа што системи како што се овој систем претставуваат константна закана за промени, така што промени во однос на тоа не би се надевал на некои капитални промени, што се вели, од поголем карактер. Овој систем инсистира дека тоа претставува еден вид на индивидуална одговорност, а не Што, насилството? Или сето она што го спомна претходно, да не повторувам, значи, како индивидуална одговорност, дали ќе се заштити, дали ќе се реши, да се реши на индивидуално ниво.